Се наоѓаме во домот на госпоѓа Вера Најдовска на улицата Багдадска број 5. После интервенцијата од страна на општина Карпош, овој проблем е веќе надминат. Така е. Овој проблем е, како што рековте, повеќе децениски, бидејќи се работи за стара инсталација, преку 40 години, а и теренот е, мислам, малку понизок кај нас и цело време беше преливање на шахтата во нашиот двор со неподнослива миризба и неубаво изгледаше, што е нормално. По обраќањето кај градоначалникот на негов прием, брзо се реагираше, веднаш дојде лично он да види за што се работи. Се договоривме да во прва прилика, што настанат временските услови дозволат тоа, да се отпочне со санирање, односно нов приклучок кон училиштето. Мислам дека фирмата изведувач мора да се пофали, бидејќи толку експедитивно, брзо и организирано работеа, што е ретко за нашава држава. И мислам дека нема веќе да има проблем на оваа тема и ќе можеме малце порелаксирано да живееме и да се движиме низ дворот, бидејќи миризбата до улица се ширеше. Рековте вие дека сте барале прием кај градоначалникот, тој ве примил, сте разговарале, бил запознат со овој повеќе децениски проблем, како што го рековме. Да. За колку време од кога вие ја информиравте општината, излегоа на терен стручните екипи и еве, за волја на вистината, овој дефект е веќе отстранет? Па од првото обраќање, кога личен контакт остварив во рамки на општината, мислам дека има не цели два месеца. Не цели два месеца. И како што се договоривме, така и бидна, мислам. Дојдоа луѓето, се се заврши, брзо, ефикасно, мислам, нема зборови.